Училишното ѕвонче не ги собра денеска учениците од Струмичко Свидовица. 15-тина деца останаа дома, а нивните родители велат дека нема да ги пуштат на настава во несоодветни услови. Не сакаат да зборуваат пред камера. Револтирани велат дека со ништо не се разликуваат нивните деца од сите останати и бараат час поскоро одговорните да превземат конкретни чекори, па дури тогаш ќе ги пуштеле на училиште. Од општината со став дека во тек е тендерската постапка за реконструкција на столаријата. Не сакаат да ветат до кога ќе се реши проблемот, но се надеваат дека во најскоро време ќе се направат услови учениците од Свидовица да ја започнат новата учебна година. Учениците од подрачното основно училиште Даме Груев минатата година наставата ја започна дури на 26 септември. Наставата беше бојкотирана од страна на родителите поради дотраениот покрив на училиштето, кој беше заменет со општински пари. Родителите на учениците од прво до пето одделение денеска беа децидни дека нивните деца настава нема да посетуваат се до решавање на проблемот.